Постојат приказни кои треба да бидат забележани заради времето кое одминува, заради времето кое доаѓа. Една од нив е приказната за драгата учителка Анче. Вака започнува книгата која деновиве излезе од печат на авторката Соња Андонов, посветена на долгогодишната професорка по пијано во Музичкото училиште во Тетово, Анче Бојаџиева Герасимовска. Во неа Андонов го раскажува животот и педагошката дејност на професорката, од која вели дека ја стекнала љубовта кон музиката, која пак станала и нејзина професионална определба. Посебно ми е драго што книгата излезе во оваа година, кога Музичкото училиште го прославува својот 70-годишен јубилеј, затоа што Анче е една од најзаслужните и највлијателни професори во севкупното постоење на ова училиште. Инаку, монографијата е издадена како проект од национален интерес во културата за 2020 година на Министерството за култура на Република Северна Македонија. Кога се зборува за Анче, не може да не биде споменато, тука и во монографијата стои, дејноста на луѓето кои живееле во непосредна близина на Анче, тоа е нејзиниот татко Глигор Бојаџиев или за тетовци познат како Гиче Бојаџиев, кој бил бербер, но меѓу еден од најмузички писмените луѓе во градот и кој во тоа време, во периодот меѓу двете светски војни, меѓу Првата и Втората светска војна, во својата берберница држел бесплатни часови по музичка писменост, по изучување пред се мандолина и гитара. Тука е посебен дел има и нејзиниот брат, кој бил долгогодишен музички уредник во Радио Скопје, како и нејзината снаа, која била долгогодишна професорка и директор во Музичко-балетско училишниот центар Илија Николовски Луј во Скопје. Во педагошката дејност одвоив еден дел во кој свои сеќавања пишуваат нејзините поранешни ученици, бидејќи сепак за неа како педагог, она што јас го пишувам, најмногу и најискрено и одговори дадоа нејзините ученици, и тоа беше вака еден за мене посебно возбудлив дел, бидејќи тоа беа толку искрени одговори и самите ученици ми се јавуваа дека и при пишувањето многу бевме, ми велеа, многу бевме возбудени, ти благодариме што се навраќаш на овие мигови, на најубавите мигови од нашето детство. Монографијата „Драга учителке“ е напишана да остави трага во времето и сеќавање за драгата учителка Анче, вели Андонов. Истовремено, нејзината посветена педагошка работа да стане пример и патоказ на идните генерации за тоа како се пренесува љубовта кон најубавата уметност, музиката. Авторката ја нагласува својата благодарност кон самата професорка и кон нејзиното семејство за нивната помош при изработката на монографијата, како и на учениците кои споделиле искуства за нивната учителка.